Вчера вечер около 21.35 часот во СВР Скопје било пријавено дека на паркинг на подрачјето на Чаир, каде што било паркирано патничко возило Volkswagen Golf седмица со скопски регистарски ознаки, во кој бил 24 годишниот возач ЛП од Скопје и неговиот сопатник КИ 43 години од Скопје, неколку лица со огнено оружје испукале проектили кон возилото. КИ починал на самото место, а ЛП бил пренесен во градската општа болница Свети Наум Охридски, каде што му биле констатирани тешки телесни повреди. Увид на местото извршила увидна екипа на СВР Скопје и јавен обвинител, по чија наредба телото на починатиот е предадено на обдукција, а возилото е запечатено и пренесено во полициска станица Кисела вода за понатамошна постапка. Се работи на расчистување на овој случај.